Средното општинско училиште „Димитар Мирашчиев“ Штип, новогодинишниот државен натпревар на Младинската асоцијација на средни и стручни училишта го освои второто место за најдобро организирана модна ревија. Нашето училиште се стекна со освоено второ место за најдобро организирана модна ревија. Нашето училиште исто така учествуваше во повеќе категории, од кои што натпревар во серва, под менторство на наставник по спорт и спортски активности Валентина Ристова, наставник по ликовна уметност, се претстави со учениците со изработка на најдобра карикатура и секако денешниот повод по кој што вие медиумите сте овде е освоеното второ место на државен натпревар на Младинска асоцијација на средни стручни училишта. Овој успех е резултат на тимската работа, инспирација и верба на нашите ученици во креативниот процес. Голема благодарност до нив и сме горди на нив и да продолжат да сонуваат и да ги своите успеси продолжат понатаму. Инспирацијата за оваа колекција е урбаниот стил и енергијата. Нашите ученици вредно и редовно работеа на своите изработки, од идеја, скицирање до изработка и на крај финално презентирање на пистата. Нашата колекција е наречена Унфрамет, што значи стил без граници и правила. Ова е свеж концепт кој се состои од широки силуети и современи кроеви. Овој успех е од големо значење и за учениците, затоа што ова е искуство кое што ќе го паметат. Оваа втора награда за нас значи за сите деца мотив, емоции, гордост од професорките, благодарение на директорката за оваа гордост што ја освоивме во Кавадарци. Јас како еден од учесниците во оваа модна ревија, во име на сите ученици кои учествувавме во модната ревија, сакам да се заблагодарам на трудот што го вложија нашите ментори, на посветеноста што ја посветија кон нас, на тоа што ни даваа идеи, ни даваа помош и сакам да продолжиме исто така понатаму да освојуваме сѐ повеќе награди.